Секторот за внатрешни работи од Тетово поднесе кривична пријава против 48-годишен тетовец поради постоење основано сомнение дека сторил кривично дело присилба извршено при семејно насилство и напад врз службено лице при вршење работи на безбедноста. Со кривична пријава се здоби и 17-годишно момче од Тетово, поради постоење основано сомнение дека сторил кривично дело неовластено производство и пуштање во промет наркотички дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Лани во октомври, при преглед кај него, полицијата пронашла 3,4 грама наркотична дрога марихуана. Со исто обвинение се соочија и две лица на возраст од 17 и 20 години од Стримница. Делото го сториле во јануари годинава, кога при претрес полицијата кај 17-годишникот нашла 1,75 грама марихуана, која претходно ја купил од постариот соселанец. СВР Тетово поднесе кривична пријава и против 31-годишен жител на Тетово за сторено кривично дело приредување игри на среќа без лиценца, односно без дозвола од надлежен орган. При спроведена акциска контрола во спортската обложувалница Типико во Тетово во мај годинава, од страна на полициски службеници и Управата за јавни приходи, затекнат е пријавениот кој се представил како одговорно лице и истиот приредувал игри на среќа без регистрирана фирма и лиценца за работа.